Почитувани граѓани, политиките за интеграција на Македонија во Европската Унија и НАТО, заедно со економските политики на владата и планот за економски резултат, даваат резултати. Економијата се движи во нагорна линија. Како што Македонија се доближува до ЕУ и НАТО, така се зголемуваат странските директни инвестиции, доаѓаат повеќе пари, расте извозот, растат платите, се зголемува индустриското производство. Во првиот квартал од 2018 година, вкупните директни странски инвестиции изнесуваат над 235 милиони евра и тоа е повеќе од вкупниот износ на странски инвестиции во цела 2017 година. Тоа е највисок квартален износ од 2006 година до сега. Раст од 26,5% во првите шест месеци од 2018 година бележи извозот на стоки од Република Македонија. Забележан е и рекорден раст на индустриското производство од 12,1% во јуни оваа година. Просечната нето плата во мај оваа година изнесува 24.509 денари. Тоа е за 7,1% повеќе во споредба со истиот месец од 2017 година. Овие позитивни трендови значително ќе се зголемат со целосно интегрирање на Македонија во Европската Унија и НАТО. Членството во НАТО значи загарантирана стабилност и безбедност, но значи и можност за многу повеќе инвестиции. Тоа носи повеќе пари во економијата, носи нови и подобро платени работни места и повисок животен стандард на сите граѓани. Членството на Македонија во ЕУ гарантира силни институции, правна држава, зголемена мобилност и еднакви шанси за сите. Членството во ЕУ е пристап до пазар од 500 милиони евра, до 500 милиони жители, пристап до европските фондови, до европско образование, европско здравство за сите граѓани на Република Македонија. Она што е најважно, со влезот на Македонија во Европската Унија и НАТО, македонскиот идентитет е загарантиран и зајакнат. Македонски народ, македонски јазик, Македонец, Македонка, македонско, остануваат обезбедени и признаени еднаш за секогаш. Никој и никогаш нема да може да ги оспорува или негира. Почитувани граѓани, на референдумот заедно да кажеме историско да за влез во Европската Унија и НАТО, преку прифаќање на договорот со Грција, кој го гарантира и македонскиот идентитет. Да кажеме да за подобар живот и повеќе пари за сите. Да кажеме да за македонската иднина.